Значи, сите балкански народи ја препознаваат великосрпската политика, само македонскиот патриотизам во тоа преде како мач, а за се друго е силно. Геостратешки постапки не можам да ги сватам. Значи, тука упорно се пласира тезата дека Европа нема да се проширува, а ние гледаме, имаме постојани изјави дека прво Албанија им се викаше до 30 година, сега слушам до 28 ќе влезе, Црна Гора до 28 година ќе влезе. Значи, не е точно дека Европската унија не се проширува, а овие постапки што така малку геостратешки отскокнуваат од стариот правец на Македонија, на европскиот правец, мислам дека може да донесе негативна атмосфера во Европската унија. Па не, гледайте, јас стварно сум зачуден колку јака реторика се употребува против она што се нарекува славење, да речеме, на настани со Бугарија во таа општа историја, а од друга страна без никаква историска комисија, без закон, без јавен договор, без транспарентна информација. Ние имаме, значи, веќе стабилизирање на прославите на српските празници во Македонија. И пазите она што е најинтересно. Не е тоа прослава на општата историја со Србија во рамките на Титова Југославија, туку тоа е прослава на општата историја на Македонија во рамките на Караџорџева Југославија, кога македонците воопшто не постоеле. Македонците биле јужни Срби, Македонија била јужна Србија, стара Србија. Вие се гледате, имате етаблирање на минимум 5 празника, да речеме тоа е прославата на битката на Забринјак, битката на Брегалница, битката на Кајмакчалан, крајот на Првата светска војна во Битола и, како што тие го викаат, Валандовското клање од бугарашите, а бугарашите во овој случај се ВМРО и луѓето од Валандово, Струмица и Гевгелија. Паралелно со тоа има масовно обновување на плочи кои биле срушени од бугарските фашисти 1941 година и споменици, и тие масовно сега се обновуваат, и што е најинтересно, на сите тие споменици има риторика против бугарите. Значи, ние имаме ново продолжување на риториката на омраза против Бугарија, и тоа во вид на прослава на српски настани во Македонија. Ова се невидени парадокси за еден здрав ум, меѓутоа македонскиот патриотизам молчи за тоа. Нема проблема. Најинтересни се моменти, ние имаме ситуација, да речеме, во Охрид на споменикот, охријени беа наречени бугарски бунтовници. Овие во Валандово беа наречени бугарски терористи и бугараши. Најинтересно е кога србите не нарекуваат бугари, ние си молчиме. Мислам, македонските патриоти молчат. Тоа е еден парадокс што не можам да го сватам, колкава е хипнозата на така наречените македонски патриоти од великосрпската политика. За инфраструктура, за големи проекти, сигурно дека можат да донесат сериозен GDP пораст на националниот доход на земјата. Меѓутоа, јас, според тоа што го слушам до сега, не гледам такво нешто. Например, гледам упорно се зборува за таа брза железница на коридорот 10. Јас не знам како ќе се прави. Ниту сум чул дека има физибилити студија, ниту гледам дека Србија и Грција работат на тоа. Се плашам дека на крајот ќе бидат потрошени многу пари, ниту знаеме трасата точно кај ќе оди. Значи, има многу непознаници. Сметам дека во државата има барем 10 приоритети кои можат да се направат со такви пари.